А сега да му се посветиме на денешниот ден, да подсетиме дека денес 7 април е светски ден на здравјето. По тој повод, ова утро во гости овде во студиото ни е доктор Софија Крстева, која што е специјалист по семејна медицина. Добро утро, докторке. Добро утро, Искра. Благодарам за поканата. Добро утро, Ирена, и до тебе. Само вака накусо сега ми излезе една вест дека мотото на овогодинешниот светски ден односно цели овој светски ден ќе биде посветен на мајките на новороденчињата. Колку убаво. Така што си имате убава тема за дискусија. Повелете. Благодарам, Искра, за убавата најава. Еве, ова утро, по повод денешниот ден, 7 април, светскиот ден на здравјето, наша и ваша утринска гостинка е доктор Софија Крстева, специјалист по семејна медицина, собственик на 2 приватно здравствени установи, поликлиника на примарно ниво Софија Медикал. Доктор Софија, добро утро. Ви благодарам што ја прифативте поканата ова утро да бидете наша гостинка, со што со овој разговор ќе дадеме и ние еден наш придонес во одбележување на денешниот светски ден на здравјето. Честитки за овој ден, 7 април. За почеток, пред да зборуваме за тоа, ќе зборуваме повеќе за превенцијата, како да останеме здрави, како да бидеме здрави во ова време, се што ни се случува, се што е околу нас некако загадено, почнувајќи од воздухот кој го дишеме, реките, езерата, ете така некако во такво време некако живееме. За почеток би сакала да ни кажете малку повеќе за историјатот. 7 април, светски ден на здравјето. Како дошло до овој ден да биде прогласен за светски ден на здравјето? Историјатот е дека денеска е 7 април, светски ден, го одбележуваме светскиот ден на здравјето. За прв пат одбележан и истакнат далечната 1948 година на првото здравствено собрание од Светската здравствена организација. Се со цел, значи, да се подигне свеста и да се поттикне едно меѓународно внимание дека треба да се подобрат здравствените системи, пристапноста кон тие здравствени системи и да се подобри здравствената заштита, односно да постои здравје за сите луѓе во светот. Да се подобрат здравствените политики, да се поткренат одредени конкретни акции, и тоа е основната цел и мисија на Светската здравствена организација. Значи, тоа е важно за сите луѓе во светот, без оглед на географска локација, без оглед на социјална припадност, економски статус. Односно е важно за сите луѓе во светот да го добијат тоа основно човеково право, одлично здравје, кое што треба да биде загарантирано со устав. Да. За да имаме одлично здравје, треба да се посветиме на превенцијата. За превенција, она што е важно за сите нас, се оние редовни систематски контролни прегледи и секако редовни скрининзи кои што не ги овозможува државата. Да ги информираме гледачите кои се оние скрининзи, бидејќи вие како семеен доктор го знаете тоа работите секој ден, и кои се оние редовни контролни прегледи кои што треба да ги прави здравата популација. Превентивните мерки, односно превенцијата и скрининг прегледите кои што ги правиме кај нашите пациенти, ни се влезени во нашата национална програма, која што ние здравствените работници ја работиме со години. Со години, значи, внимаваме да ги диагностицираме малигните болести во предклиничкиот стадиум, пред да се појави веќе клиничка слика. Тука спаѓа скринингот за карцином на дојка, скринингот за карцином на простата кај мажите, скринингот за карцином на белите дробови, на црниот дроб, скрининг карциномите за гинеколошкото здравје кај жените, за тоа повеќе го работат и матичните гинеколози. Меѓутоа и ние како матични лекари им кажуваме на нашите пациенти дека барем еднаш во годината треба да се направи ПАП тест. На 2 години, после 40-та година се прави мамографија.
Жените кои што немаат симптоми треба самите да аплицираат на скрининг www.screening.mk и да се регистрираат во таа национална програма каде што ќе добијат соодветен термин за скрининг мамографија. Останатите се на колку години зборуваме скрининзите за дебелото црево? За дебелото црево постојат конкретни дијагнози, како што е хроновата болест, улцеративниот колит, ако се дијагностицира евентуално полип во дебелото црево, или ако утврдиме со тест на окултно крварење дека постои микрокрварење во дигестивниот тракт, тогаш веќе тој пациент го упатуваме со упат до гастроентерохепатолог, каде што треба да се закаже колоноскопија. Колоноскопијата се прави на 5 години но по потреба и спрема индивидуалните потреби на пациентот. Сега, тука се важни и систематските прегледи, нели, кои што ги прават луѓето. Здравата популација зборуваме и исто така она што ние редовно си го правиме, некогаш можеби и пречесто на своја рака, тоа е проверката на крвната слика. Хемограмот, односно диференцијалната крвна слика и биохемиските анализи, здравата популација е потребно барем еднаш во годината или според индивидуалните потреби да ја направи. Со тоа ја верифицираме каква е здравствената состојба, дали има некои промени преку биохемиските анализи ги пратиме, значи состојбите какви се со внатрешните органи, преку хемограмот ја пратиме каква е циркулацијата, какви се крвните елементи, дали има некаква инфламација, воспаление, дали имаме покачена седиментација, пошто таа се покачува кај некои одредени здравствени состојби, исто леукоцитите се покачуваат, конкретно кај некаква инфекција, дали е вирусна, дали е бактериска. С-реактивниот протеин кој што е исто актуелен е покачен, спаѓа во протеини на акутна фаза, покачен кај бактериските инфекции. Биохемиските анализи ни даваат слика една за внатрешните органи, за црниот дроб, за бубрезите, кои што ни се исто така важни. Меѓутоа, дополнително може да се направат и други попроширени анализи според проценката на матичниот лекар. Ако процени дека за таа клиничка слика и според тој преглед потребно е да се индицираат дополнителни анализи, сепак тие му се укажуваат на пациентот и се допишуваат на листата за анализа. Значи, ако добро ве разбрав, кај здравата популација, доколку нема никакви индиции дека постои некоја болест, потребно е на 1 година да се контролира крвната слика. Така нешто, може би на 3, на 6, некои од нас може би пречесто тоа го правиме, меѓутоа сепак добро е да се контролира и да се има тоа се некако да се одржува, односно да се превенира било која болест, бидејќи зборуваме за здравјето. Тоа ни е денеска и темата, како да бидеме и да останеме здрави. Би сакала овдека да позборуваме, доктор Софија, малку и за витамините, односно суплементите, бидејќи за да еден човек, еден организам здрав, потребно е здрава храна, физичка активност, сон, добар сон и секако внес на витамини. Сега зборуваме за оние суплементи, дали вие ги препорачувате еве како доктор или повеќе како што слушаме сега од нутриционистите да се оди тоа на здрава исхрана, да се внесува свежо, дали е потребна поддршка од овие витамини, поготово кога е премин од еден годишно време во друго, например, повеќе кога преминуваме од пролет кон есен или вака од зима на пролет, според вашето искуство како семеен лекар? Секогаш јас, искрено како матичен лекар, при самата анамнеза, анамнестички податоци кога ги земам од пациентите, прашувам каква ви е исхраната. Значи, гледам дали внесуваат доволно свежо цедени сокови, дали внесуваат доволно овошје, зеленчук, дали се придржува кон адекватна здрава исхрана. Советувам во зависност од каква е здравствената состојба одредена суплементација. Во однос на суплементацијата, обично есенските и зимските месеци сме дефицитарни со витаминот Д. Тоа е нашиот сончев витамин, кој што доколку сме изложени на 15 минути од 10 до 15 часот,
на нашите екстремитети, доколку се изложени на сончева светлина, можат да го произведат витаминот Д во подкожното ткиво и тој се складира во подкожното ткиво и во мускулната маса. Од прилика се складира околу 1000 интернационални единици. Меѓутоа, UV-зраците ни се во недостаток во есенските и зимските месеци и затоа е подобро да се суплементира. Суплементацијата е најдобра преку храна, меѓутоа може и повеќе да се јаде морска храна, морска риба, скуша, сардини, лосос, див лосос, да не е од морски базени и евентуално омега-3 есенцијалните масни киселини, кои што исто така се добра комбинација со витаминот Д и избогатено со полифеноли. Витаминот Д има улога да ги намали автоимуните процеси во нашето тело, да ги намали алергиските реакции, влие на нашиот имун систем, учествува во минерализацијата на коските, минерализацијата на забите и во метаболизмот на калциумот и на фосфорот. Има два типа на витамин Д, од што го внесуваме, ергокалциферол и холекалциферол. И тој се складира во една акутна форма во нашата мускулатура и во нашето масно ткиво. Ако го имаме во недостаток, може да се јави мускулна слабост. Кај дечињата, препорачана е од 400 до 500.000 интернационални единици, за да не се развие рахитис. Кај возрастните, за да не настане остеопороза, за да не настане кршливост на коските при паѓање, пошто старите лица се склони кон паѓање. Потребна е суплементација исто на витаминот Д од 1000 до повеќе, интернационални единици. И може да се пие и, да кажам, и во текот на летниот период, зборуваме кај повозрастната популација за витамин Д? Ако се во недостаток, веќе тоа верифицирано со лабораториски анализи, а не се изложуваат на сонце, не можат да излегуваат, не можат да излегуваат од својот дом, потребно е да се направи суплементација. Меѓутоа, за луѓе кои што во летните месеци се изложени на сончеви UV-зраци, не мора да го суплементираат витаминот Д. Доктор Софија Накусо, бидејќи почнавме сега да зборуваме за витамините, би сакала да Накусо во неколку реченички да ги објасниме и важноста на витаминот С и витаминот Б, покрај важноста на Д витаминот. Од прилика постојат 8 типови на витамин Б. Б1 тиаминот, анеурин, кој што исто го внесуваме со исхраната, меѓутоа него го произведува и нашата цревна флора. Така да, со процесот на ферментација, цревните бактерии ги користат олигосахаридите, во исхрана и тука го произведуваат и витаминот Б1 тиаминот, односно анеуринот. Меѓутоа тој може да исто така да го суплементираме. Го има во житарици, го има во храна од животинско потекло, во храна од живина, го има во мешункастите растенија, учествува во метаболизмот на јаглените хидрати и учествува во создавање на аденозин трифосфат, кој што ни е како потребен за клеточна енергија во нашите митохондрии, во нашите клетки. Витаминот B2 е рибофлавин. Тоа е една жолта кристална субстанција, кој што исто така како и витаминот B1 учествува во метаболизмот на јаглените хидрати, учествува во метаболизмот на протеините и исто така многу е важно и него да го суплементираме доколку не го внесуваме доволно со исхраната. Витаминот B3, тоа има 3 форми: ниацин рибонуклеозид, никотинамид и ниацин. Сите имаат различно значење и многу се важни при формирањето на еден прохормон, го активираат адипонектин, кој што ги штити
нашите артерии од наталожување на масни наслаги. Односно, сите овие 3 витамини што ги напоменав, не се многу важни за функцијата на мозокот, за функцијата на срцето, односно за функцијата на кардиоваскуларниот систем. Витаминот B6 учествува во метаболизмот на јаглените хидрати, липидите и мастите. Витаминот B9, тоа е фолната киселина. Во денешно време заради мутации, кои што се детектирани кај некои пациенти, препорачуваме да се зема метилирана фолна киселина и метилиран витамин B12, кој што исто го има и во растително и во животинско потекло и може да се внесе и со исхраната, меѓутоа ако со лабораториски анализи се утврди недостаток, потребно е да се суплементира. Да, значи само тогаш, кога ќе се утврди лабораториски, инаку вака не, може и да се превентивно, доколку пациентот чувствува замор, мускулна слабост, недостаток на добар сон. Тоа се може да е можеби, да, треба да се утврди дали всушност сите тие симптоми кои што ги чувствува пациентот се всушност некаков недостаток на некакви витамини во телото, затоа што сите тие се важни за какво ќе биде енергетското ниво, затоа што учествуваат во митохондријалната активност, во создавање на аденозин трифосфатот. Да. Сега, она што ние најчесто си потпивнуваме, тоа е витамин С. Ме интересира, тоа е витаминот за добар имунитет, предпоставувам, обично така велат кога сме поднастинати, повисоки дози на витамин С. Тоа е најдобро истражуван витамин, го има во цитрусните овошја. Мислам дека и него најчесто го внесуваме преку исхраната. Обично повеќето луѓе на сабајлец едат природни сокови, го има таму витаминот С во изобилие. Учествува исто во имунолошкиот систем, превенција на скорбут, го има во колагенот, значи многу ни е важно за добар колаген во кожата. Колаген имаме и во коските и во забите, да знаете. Значи многу ни е важен витаминот С, исто и за добра кожа. Да. Имаме уште 2 минути до крајот на овој разговор. Би сакала само накусо, бидејќи сте вие семеен доктор по семејна медицина или матичен лекар, како што ние си кажуваме. Колку е важна комуникацијата на матичниот лекар со пациентите, бидејќи сте вие тие кои што сте секогаш на првата линија кога нешто не се чувствуваме добро, се обраќаме кај вас, кај матичните лекари? Јас сум матичен лекар многу години, веќе и специјалист по семејна медицина неколку години. Имам многу пациенти. Пациентите кога доаѓаат кај мене ме чувствуваат како свој фамилиарен семеен доктор, член од фамилија. Јас ги знам и нивните домашни проблеми, меѓутоа тие остануваат како моја лекарска тајна. Се што ќе ми се доверат, се што ќе ми кажат, се што ја вклучува и нивната здравствена состојба, останува помеѓу мене и пациентот. Имаат преголема доверба во мене, така функционираме со години и мојата препорака е почесто посетувајте го својот матичен лекар, правете ги превентивните прегледи, учествувајте во активната превенција и скрининг програмите кои што се имплементирани во нашата национална програма за скрининг анализи кои што се прават, затоа што тоа ни е клучно да детектираме карциноми во предклинички стадиум. И секако да се грижиме за нашето здравје, добар сон, физичка активност, сонот да биде од 7 до 9 часа. На некој му треба повеќе сон, на некој помалце. Различно функционираме. Физичка активност, пешачење по минимум 30 минути во текот на денот. Ако е сончево, препорачено и повеќе да се пешачи во природа. Од прилика тоа би биле препораките.
Доктор Софија Крстева беше тоа почитувани наши заедно со вас ова утро. Ви благодарам многу за гостувањето. Сега ќе ве ослободиме бидејќи вие треба да се вратите кај вашите пациенти на вашето работно место. Нека ви е честит и вам и на сите здравствени работници денешниот ден, светскиот ден на здравјето. Се надевам ќе имаме повторно можност да ни гостувате овде, да се гледаме само за убави работи. Благодарам, да им го честитам 7 април на сите здравствени работници, доктори, медицински сестри, лаборанти, сите кои што се дел од нашиот здравствен систем и да им го честитам овој ден и на сите луѓе ширум светот.